Добро е и од мое име благодарност и од име на сите вработени во јавно предпријатие, благодарност до сите овие добри луѓе кои денеска дадоа голем допринос во сите они работи кои пред секи ги кажеме хуманитарни, а втората работа е развениот дел на јавното предпријатие Чистоти зеленило, каде што еден дел од контейнери ќе ги транспортираме веќе утре во според потребите на центарот, а вториот дел ќе го потребиме во централното градско подрече, каде што еден дел од контейнери кои се веќе стари, запуштени и скршени ќе ги промениме. Значи, едно добро за сите нас, едно добро за градот Куманово и уште еднаш благодарам до сите донатори, благодарам до UNDP, благодарам до Јапонскиот амбасадор. Исто така и јавно сметјарот ќе не биде од голема корист затоа што соочени со овие проблеми во бегалската криза, три пати дневно одиме, така што многу ќе ни користи во понатамошниот тек на работа. Благодарам.